За неколку месеци регионот може да добие уште еден граничен премин кон Бугарија. Отворање на преминот Клепало кај Бугарија најави лично бугарскиот вицепремиер Томислав Дончев. Европейското законодателство го позволява. Трябва да се вземе решение на територията на коя от държавите ще смесения наряд, смесения екип, за влизане, за излизане. Отворањето на Клепало е нешто за кое има голем интерес и во Македонија. Практично ние како влади ќе направиме сѐ што е можно и во наша моќ да тоа биде што е можно побрзо. Растојанието од Берово до граничниот премин е само 10 километри и отворањето на Клепало очекувано најмногу им значи на овдешните жители, но и на општината. Па најважно од сѐ е поврзување на општината на 50 километри со автопат до сите европски дестинации. А развивање на туризмот, гранката на која општина Берово се потпира од поодамна, развивање на приватниот сектор, бидејќи ќе бидеме поврзани со добар пат, односно во близина на 20 автопат, и развивање на приватниот сектор, на локалниот економски развој. Од македонска страна делницата е подготвена, но има потреба од поправка, за што веќе се преземени ангажмани. Во текот на летото пак од бугарска страна беа асфалтирани 15 километри пат во правец на Клепало. Со отворањето на граничниот премин Клепало, патувањето од Берово до бугарската општина Струмјани ќе се скрати за околу 130 километри.